34 пратеници од помалите партии не сакаат повеќе да бидат приврзок на големите партии. Од утре седнуваат на заедничка маса, преточувајќи иницијативата за една изборна единица во закон. Можно е во предлогот да се бара пропорционален модел на гласање и укинување на финансирањето на политичките партии. Сметаат дека е крајно време за самостоен настап на изборите. Сметаме дека ако сакаме демократизација во државата, треба да се создадат услови или еднакви шанси за сите партии. Тоа значи Македонија да биде една изборна единица, пропорционален модел, да се користи Донтовиот модел за пресметка на број на пратеници, која партија кога ги освои. И се сме за тоа сега да нема во првиот изборен циклус, да нема прак, да нема изборен прак, мислено дека добро е да почне, а за отворени листи понатаму да се разговара, бидејќи може би тоа прво како искуство да биде за локални избори, за советничките листи, а за парламентарни на наредните избори. СДСМ го поддржува предлогот, но инсистира на консензус. Една изборна единица е предлог кој не само што ја има нашата подршка, туку ние сме едни од првенците кои ја прокламирале таа идеја. Нашиот став е непроменет. Се надеваме дека предлогот ќе добие подршка и од другите политички субјекти, со оглед на тоа што промената на изборниот законник треба да се обезбеди со консензус. ВМРО-ДПМН смета дека за измени во изборниот законник треба да се разговара во рамки на работни групи. Што се однесува за една изборна единица, ќе има преговори по однос на изборниот законник и ќе го слушнете нашиот став откако органите на партијата ќе го потврдат истиот. Сметаме дека во овој момент постоечкиот законник не се имплементира, бидејќи во претходната негова измена за парламентарните избори беше ставена одредба избори да има со отпечаток на прст. Изборниот модел и натаму останува изворна криза во земјата. Изборниот законник досега е менуван 35 пати. На неколку наврати беа формирани работни групи, но компромис за изборниот модел не се постигна. Со децении се гласа во 6 изборни единици со затворени листи, што ги исклучува шансите на помалите партии или независни кандидати. Отворените листи се само декларативна заложба на партиите кои се на власт, а не се почитуваат ниту долгогодишните препораки на ОПСЕ ОДИХР. Се повикуваат на консензус, но тој секогаш зависи од големите партии, на кои не им одговара промена на изборниот модел, со што и натаму се овозможува поставување на автократи во државата.